Амбасадорот на Кралството Холандија, Дирк Јан Коп, во текот на денот ја посетил општина Кочани и остварил средба со градоначалникот Николчо Илиев. На средбата, која е дел од проширената посета на амбасадорот на холандските инвестиции во Кочанскиот регион, биле разменети мислења за локалниот стопански амбиент и за потребите за поддршка на инвеститорите. На средбата со амбасадорот било разговарано и за правците и можностите за развој на Кочани, посебно за унапредување на досегашната одлична соработка со холандските инвеститори. При тоа се очекува воспоставените односи да продолжат со нови инвестиции во земјоделството, но и во планинскиот и бањскиот туризам. Амбасадорот Коп ја потенцирал досегашната успешна соработка на стопански план, што резултирала со инвестиции од пет холандски фирми во општина Кочани. Од почетокот на мандатот на амбасадорот Дирк Јан Коп во септември минатата година, ова е негова прва посета на единица на локална самоуправа во нашата земја.